По наша долгогодишна иницијатива за ревитализирање на спортот во Прилеп, меѓу кои една од спортските сали кои што се наоѓаме е токму ова, универзалната сала, го повикавме и ни дојде неудостои министерот за спорт Борко Ристевски, каде што до детали ги разјаснивме околностите и причините со кои што се соочивме за недоделување на ваков потребен, нужно потребен спортски објект, спортска сала за повеќе спортски дисциплини, а во прв ред се разбира ракометот. Се надевам дека со нашиот нов министер ќе најдеме начин и во најбрз можен рок ќе имаме услови да го преадаптираме, односно да го рехабилитираме се она кое што на прв поглед, односно во првите забелешки недостасува за оваа спортска сала повторно да биде активна, односно исполнета со публика и се разбира спортски настани. Како гледате на салава? Добро, најнапред да се заблагодарам на поканата и петицијата или иницијативата да дојдеме тука и да видиме што се случува со спортските сали во Прилеп и каде е настанат проблемот сите овие години кои што нема спортска сала или овие култни сали не функционираат. Од она што можеме да го видиме на самиот терен во кратка инспекција на салава, ќе добиеме извештај по заминувањето тука и во најбрз можен рок ќе дадеме на испитување делови кои што треба се дадат од спортската сала, затоа што според првите сознанија нема некои големи градежни зафати кои што треба се прават за да оваа сала биде функционална и се гледа дека причините за нивното затварање повеќе биле политички колку што биле спортски. Јас најавив дека политика во спортот на најниско можно ниво нема да внесуваме во министерството. Министерството ќе служи како пријател на сите спортови, на сите спортски работници, така ќе се однесуваме и сега. По направената анализа детална и испитувањата во најбрз можен рок ќе ги решиме и правно имотните проблеми и ситуации кои што ги има оваа сала и во најбрз можен рок ќе се ставиме во решавање на проблемот и верувам дека до почетокот на сезоната ќе биде решен и овој проблем. Ќе требаат мали реновирање, освежување на оваа сала за да стане функционална и верувам дека до почетокот на сезоната Прилеп и спортските клубови во Прилеп ќе ги решиме сите проблеми, ќе имаат една функционална сала која што заедно со градоначалник и со градот ќе треба некои ситни мали детали да решиме, меѓутоа сигурен сум дека до почетокот на сезоната септември и евентуално октомври сите проблеми ќе бидат надменати имотно правни и од градежен аспект ќе може повторно да ја ставиме во функција оваа сала. На минато неделната средба што имавте со градоначалникот и со некои представници од спортскиот живот од Прилеп, напомнавте или бевте запознати со состојбата на салата Македонија. Дали по однос на таа сала нешто ќе се прави во догледно време? Да, во план ни е најпрво да ги провериме сите договори за закуп кои што ги има таа сала. Ако има можност од тука сега ќе заминеме и таму да направиме една инспекција чисто да ја видиме сала, затоа што сепак таа сала е на државна институција, независно под која. Меѓутоа ќе се потрудиме да во најбрз можен рок ги провериме сите договори и доколку некои делови од договорот не се испочитувани, ќе пристапиме кон расфирмување договорот, взимање на државата салата да биде во собственост на Министерство за спорт, а понатаму како ќе стопанисуваме со неа останува да видиме, меѓутоа едно е јасно дека нема да дозволиме да било кој стопанисува со било кои објекти, ќе правиме детална анализа на кој ги добива спортските објекти, како ги добива, дали правилно и законски стопанисува со нив и најважно од се дали спортот и спортските клубови се задоволни со неговото стопанисување. Според оваа иницијатива јас мислам дека не се задоволни, така да меѓутоа ќе треба уште еднаш да го провериме договорот и доколку не идеме на било какво непочитување од страна на концесионерот, во најбрз можно ќе биде расмени договор.